За предизвикување пожар што предизвика огромна штета во продавница за чевли во Битола во вторникот рано наутро, СВР Битола до основното јавно обвинителство Битола поднесе кривична пријава против ПД 29 години и МБ 42 години и двајцата од Битола и непознат сторител. Ги товари за тешки кривични дела, предизвикување обшта опасност, тешки дела против обштата сигурност, а за сега непознатиот сторител се товари за кривично дело подтикнување. Како што соопштува полицијата, околу 1 часот и 30 минути во вторникот, 29 годишниот и 42 годишниот на улица Петар Петрович Негош во Битола, најпрво со бекатон плочка го скршили излогот на продавницата за чевли, собственост на Кочанчанец, а потоа второ пријавениот низ направениот отвор во внатрешноста фрлил стаклено шише со бензин и со запалено крпче, пошто дошло и до пожарот. Тоа оштетил повеќе рафтови, стотина пара чевли, чанти, три клима уреди, надзорни камери, фискална каса, како и други предмети. Вкупната штета на собственикот на продавницата се проценува на 1,5 милион денари. Пожарот го подметнале по договор со трето пријавениот, кој потоа им платил 300 евра. СВР Битола вели дека ПД и МБ отпорано се познати сторители на кривични дела од областта на имотните деликти, недозволената трговија со дрога, измами и слични дела.